Асфалтирањето на Кејската улица Гоце Делчев во Ризари е во завршна фаза и деновиве ќе биде пуштена во употреба. Проект кој се реализира со финансиска подршка од ДИПА инвестицијските грандови во висина од 16 милиони денари финансиран од Европската унија во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги. Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски со раководителот на секторот за утврдување на градежно земјиште од општина Кочани денеска направија увид на градежните работи на Кејската улица. Ова е улица со должина од 740 метра. Ширина на коловозот од 7 метра и тротуари од 1,5 до 2 метра. Инаку средства се обезбедени од Европската унија, од ИПА фондовите, инвестициски фондови, така да ова е за подобрување на општинските услуги. И со оваа улица воедно се завршува и грантот од Европската унија преку Светска банка. Инаку ние како општина исто така за подобриме квалитетот на самата улица, имаме изградено и 24 нови канделаври, со што ќе биде улицата осветлена. Исто така се предвидува овие денови да се изврши и хоризонтална и вертикална обележување, хоризонтално и вертикално обележување на сигнализацијата. По завршувањето на овој дел улицата се приклучува со асфалт со патот М5 според сообраќајно решение од надлежните институции. Грантот на Европската унија ИПА инвестицијскиот фонд во износ од 260.000 евра ќе придонесе за подобрување на квалитетот на живот и работните услови во Ризари, како и за поквалитетен и побезбеден проток на возилата и за подобрување на пристапот до регионалниот пат и поврзување со градот Кочани. Вкупниот износ на проектот е 315.607 евра. Кофинансирањето од националниот буџет е во износ од 65.000 евра и од буџетот на општина Кочани 55.607 евра. Реализацијата на првиот дел од проектот е изградба на локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на село Ризари со оригиналниот пат и со градот Кочани е со грантот од Европската унија во износ од 195.000 евра. Со овој проект и со продолжувањето на изградбата на претходните 970 метри асфалт е комплетиран целиот локален пат улицата Гоце Делчев, со што населбата Ризари доби помодерен приот.